Родителите чувствуваат голем притисок затоа што ден во ден трошоците за нивните деца само се зголемуваат, што се одразува на квалитетот на живот и социјалната вклученост, право на секое дете. Според анализата на Фондацијата Фридрих Еберт во Скопје и Центарот за еднаквост и правда, генерално трошоците за одгледување деца се од 160.000 денари до 200.000 денари на годишно ниво во зависност од возраста. За деца до 2-годишна возраст, трошоците се околу 166.000 денари на годишно ниво, меѓутоа тука имаме и влезни трошоци, кои што се оние првични, кои што мора да ги имаат, како што се, на пример, креветче, седиште и така натаму, тоа се плюс 20.000 денари минимум кои што може да ги имаат. Потоа, од 2-годишна возраст до 6-годишна возраст, трошоците се околу 148.000, потоа во училиште се околу 150.000 и тинејџерите, односно во средно училиште децата трошат најмногу, тоа беше околу 190.000 денари. Според професор Шапкова Коцевска, државата треба сериозно да ги ревидира податоците, меѓутоа и минималната синдикална кошничка, каде што ќе бидат сериозно разгледани и скриените трошоци за секое дете според возраста. Затоа апелираме дека ова треба да се верификува на ниво на држава и овдека го повикуваме Заводот за статистика и сите надлежни институции да интервенираат во методологиите кои што ги користат и да излезат со официјална пресметка за расходите кои што ги имаат домаќинствата со различен број на издржувани лица, посебно различен број на деца на различна возраст. Во однос на скриените трошоци, хигиенските материјали се околу 500 денари месечно, за униформа околу 1500 денари на годишно ниво, но постојат и скриени трошоци во однос на книгите кои се минимум 500 денари. Материјали на почетокот на учебната година кои се околу 2000 денари. Скриени трошоци има и кај тинејџерите во однос на електронските уреди за учење кои што ги користат и за кои 95% од родителите рекле дека им се неопходни.